и во младоста да бидеме примери за благочестивост. Никој нека не ја презира твојата младост, туку на верните биди им пример во слово, во поведение, во љубов, во дух, во вера и во чистота. Прво послание до Тимотеј, 4-та глава, 12-ти стих. Овие библиски зборови ни покажуваат дека достоинството на човекот не зависи од неговата возраст, статус или положба, туку од начинот на кој живее. Секој може да стане пример, со чесност во зборовите, со почит во однесувањето, со чисти намери и со љубов што не повредува. Добриот пример има сила да затопли срце, да смири расправа и да внесе светлина таму каде што има сомнеж или страв. Кога нашиот живот зборува преку дела, тогаш стануваме поттик за добрина кај сите околу нас. Никој нека не ја презира твојата младост, туку на верните биди им пример во слово, во поведение, во љубов, во дух, во вера и во чистота. Прво послание до Тимотеј, 4-та глава, 11-ти стих.